Стопна рамнодушноста и подигање на јавната свест на граѓаните за поголема хуманост и помош на мигрантите беше целта на предавањето на општинската организација на Црвениот крст во Штип. 45 волонтери на Црвениот крст на ниво на Република Македонија се задолжени за кампањата чиј акцент е ставен на мигрантската криза. Наша цел што ние имаме за ова предавање е конкретно миграцијата во Република Македонија, справувањето на миграцијата и како Црвениот крст се справува со неа. Така. Црвениот крст непрестанно се справува со овој проблем, со давање на потребните помош, првенствено здравствена помош, материјална помош и згрижување на мигрантите кои знаеме се јавуваат како причина за... Со цел подобар живот и подобрување на условите на овие лица кои што транзитираат низ нашата земја до некоја од европските држави и да се донираат средства за основно функционирање на нивниот бегалски живот.